Ниту еден од досегашните стандардни продавачи на земјоделски производи во Виница не се појави на градскиот пазар. Препораките за седење дома виничките производители и препродавачи ги испочитуваа максимално. Ниту тезги, ниту пак купувачи можеа да се забележат утринава во централното градско подрачје. Виничани барем досега солидно се придржуваат до сите препораки и мерки од владата, кои секојдневно ги слушаат по националните и локалните медиуми. Во моментов во оваа општина има 80 лица во домашна изолација. Станува збор за лица вратени од странство и лица кои се во контакт со вратените. Граначалникот Ивица Димитров повторно со апел за најстрого почитување на мерките за заштита од коронавирусот, а оние кои се во самоизолација исто така да бидат најдисциплинирани. Постарите од 67 години да го почитуваат дозволеното време за излегување, како и малолетните лица, до 18 години. Во Обштината Зрновци пак во моментов има 6 лица во домашна изолација, кои според граначалникот Станков редовно се следени од службите на МВР и е констатирано дека ги почитуваат мерките за самоизолација. А меѓу другото и граѓаните го почитуваат полицискиот час и останатите мерки кои важат согласно возраста. Во општина Чешиново Облешево 4 лица се во самоизолација и од оваа општина повикаа на строго почитување на мерките, а информираат во врска со дозволите за движење која се однесува на движењето на фармерите за време на траење на забрана за движење. Имено фармерите треба да се пријават до 10 часот во регионалните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство за да им се издаде дозвола за движење. Општинската администрација на Чешиново Облешево од среда 25 март работи со скратено работно време, односно од 8 до 13 часот. Се додека се во сила владините мерки за заштита од пандемијата со коронавирусот, ќе се работат само неодложни предмети, се вели во соопштението од општината.